Штипската единица за коронарна хирургија денес ги промовираа 10-те монитори со кои се следи здравствената состојба на хоспитализираните пациенти на кои им извршена коронарна интервенција. Со новата донација Штипската болница го достигна врвот во македонската кардиологија. Овие монитори се од голема важност за нашите пациенти заради тоа што сите стентирани пациенти може да развијат малигна аритмија во текот на хоспитализација после стентирањето. Затоа после интервенцијата ги хоспитализираме пациентите во нашата институција, ги поставуваме на 24-часовен мониторинг на ЕКГ на новите монитори, кои што ја следиме нивната срцева работа. Новите софистицирани апарати во вредност од над 8.500 евра се донација од штипската компанија Телекабел, на која ова не е прва донација во македонското здравство. Со оваа донација ќе успеат докторите и неговиот нивниот тим да им помогнат на многу пациенти, како што слушнавме од него, тие секојдневно се соочуваат со тешки случаи. Донацијата е направена на вистинско место и дека ќе успееме заеднички да спасиме многобројни човечки животи, бидејќи на денешно време човечкиот живот е најбитното нешто. Покрај монитори, донацијата се состои од 5 перфузори, машини кои венозно го ампутираат лекот кај пациентите. Тоа тече континуирано во текот на 24 часа, така да не мора повеќе сестрата или лекарот да ги број капките за да го дозираме лекот, него буквално ја подесуваме бараната концентрација во милилитри на час на самиот перфузор и истиот си ја дозира континуирано терапијата која што треба да ја прима пациентот во наредните 24 часа. И добивме нови 2 комбинирани перфузори и инфузомати, тоа се за потешки пациенти машини кои што истовремено можат да дават лек под притисок на шприц и плюс инфузомат кој што капка по капка самиот си ги број милилитрите на час за еден пациент да добива одредена терапија. Во меѓувреме листата за чекање во оваа единица е драстично намалена, а месечно се оперираат помалку од 100 пациенти, од кои 45% од нив се итни случаи.